Почитувани, Здружението на судии и обвинители се многу гласни за некој што не само што нема сработено ништо, туку и има допринесено за нарушување на довербата на граѓаните. Остатоците на СДС и ДУИ во судството и обвинителството се тие кои се спогодија за човекот на Заев, Наке Ѓоргиев, врховен судија и претседател на Судски совет, и Иџет Мемети, јавен обвинител и заменик претседател на Советот на јавни обвинители, за местење и влијание при судска пресуда. И Наке Ѓоргиев и Иџет Мемети признаа дека земале 10.000 евра за да влијаат на судска пресуда и влијаеле. И тоа, едниот се спогоди со јавното обвинителство, а другиот доби само условна осуда. Корумпираното обвинителство и судство не се заинтересира, ниту отвори постапка врз судиите и обвинителите врз кои Наке Ѓоргиев и Иџет Мемети влијаеле. Да не беше вниманието на јавноста вперено во овој случај, можеби и за невини ќе беа прогласени. Толку од ова судство. Каде се и кои се луѓето кои под притисок или влијание на Наке Ѓоргиев и Иџет Мемети досудиле поблага казна? Тие уште судат и правораздаваат. Тие се истите луѓе врз кои СДС и ДУИ и денес имаат влијание и со помош на кои ја избегнуваат правдата. Ако судскиот и јавнообвинителскиот совет сакаат правда, еве, нека почнат со постапка против судиите и јавните обвинители кои биле под влијание на Наке Ѓоргиев и Иџет Мемети и работеле под нивен диктат, а со тоа извршиле кривично дело. Тие не треба да бидат судии. Очекуваме брзи и ефикасни одлуки, а не памфлети и вазалство кон СДС и ДУИ. Тоа нема никаде да ги однесе.